Сад работат со европските партнери на брза интеграција на Македонија во ЕУ, тврди заменик помошникот на државниот секретар на Сад за Западен Балкан. Габриел Ескобар, кој денеска се сретна со македонскиот државен врв, рече дека истражуваат и можности за зајакнување на водечкото место на Македонија во меѓународните односи, за да се најде решение за прашањата кои се предизвик за Алијансата и за регионот на Балканот и Европа во целост. Сакам да ја изразам силната поддршка на нашата администрација за брзата евроинтеграција на Северна Македонија и ние работиме со нашите европски партнери да обезбедиме тоа да се случи многу брзо. Мислам дека сите може да се согласиме дека Северна Македонија културно, историски и се повеќе економски е дел од Европа и вие треба да имате свое место на масата. Ние ќе продолжиме да ги поддржуваме вашите напори да покажете флексибилност во процесот на интеграција и во спроведувањето на натамошните реформи, тоа да стане реалност. Министерот за надворешни работи Бујар Османи пак изјави дека САД се посветено ангажирани за побрзо да се изнајде решение со Софија, бидејќи тоа е од нивни стратешки интерес. Тој лично нема намера да ги спушта очекувањата во декември да има одлука за почеток на преговорите со ЕУ, но доколку тоа не се случи на тој датум, вели дека има уште надеж до крајот на Словенија Кото председателство кое завршува заедно со годината. И после 14-ти, во било кој ден, до крајот на годината, Словенечкото председателство може да свика вонреден состанок на министри за Европа, доколку добие информација од Република Бугарија дека се спремни да ја подржат преговарачката рамка и одлуката за почеток на преговори. Што значи дека цел декември е можност за почнување на преговори, а се разбира и периодот после тоа. На средбата со премиерот пак Заев го запознал гостинот со актуелната политичка состојба во земјата. Од владата соопштија дека на средбата била дадена поддршка на САД за изнаоѓање на заеднички прифатливи одговори за билатералните прашања меѓу Македонија и Бугарија. Ескобар денеска се сретна и со вице-премиерот за европски прашања Никола Димитров и со председателот Стево Пендаровски. Од кабинетот на шефот на државата соопштија дека Пендаровски му се заблагодарил на Ескобар за поддршката на американската администрација. Ескобар не од на во обраќањето пред Комитетот на Представничкиот дом за надворешна политика на САД се заложи Македонија и Албанија да ги почнат преговорите со ЕУ пред крајот на годинава. Со тоа рече ке се отфрли разочараноста на населението во регионот од европските политики и ке се запре злонамерното влијание на државите кои работат против проширувањето на ЕУ во Западен Балкан. Укаже и дека Скопје и Тирана ја завршиле тешката работа што се барала од нив и процесот треба да почне без одложување. Од во следните 6 месеци со Унијата ќе председава Франција, каде во април ќе има председателски избори. За да се тргне блокадата од преговарачката рамка, се очекува решение со Бугарија, но таму уште не е формирана нова влада. Победниците на изборите најавуваат по-конструктивен пристап, но без конкретни рокови за решение. Реизбраниот бугарски председател Румен Радев засега останува на тврдите позиции и смета дека Македонија, а не Бугарија, е таа што мора да покаже европска зрелост.